Сите кои погледнавме прилогот, должим еден коментар во врска со претходниот, значи со говорник на мојот колега Тома. Да, ја бе тоа директор на Слуга за тој гол. Тачно е дека Мемеди го даја капитенот голот, без знак на судијата Шац на Мировски, меѓутоа тоа се случува и во Европа. Али вардаровите навијачи, нормално да не им е, се пишуваше 20 на дена, али после кој излегува со стручна анализа дека е голот регулар, се прекина. Меѓутоа, имаше одвратни навијања меѓу навијачите на Вардар комитите и на Слога шверцерите. Овие шверцерски П, овие комиски П, и сега и тепање и камења, и на национална основа, и да се смири таа работа. Ја, мене ми доја една од моите лудачки идеи, и реков, ајде, сега идеме у Holiday Inn. У Holiday Inn, ја и Рафет Муминович, газдата на клубот, у име на Слога Југомагнат, а председателот на Вардар, голем политичар, од коалицијата за Македонија заедно, председник на втората партија, он као шеф на Вардар и генералниот секретар Дјоко Цветковски. Јарков, зашто се више нема нека ривалитет? Ајде ние ќе си го земеме првенството, вие земете го купот. И сите задоволни. Ние си тепавме 0-1 на градски, си земаме првенството, они си го земаа купот. И сите задоволни, немаше ни скандирања, ништо. Е, само тој политичарот викаше само Панчев да не знае. Ако Панчев викам, ако требаше Панчев да знае, ние ќе викнефме тука Панчев. Панчев беше директор на Вардар. Каков Панчев? Панчев е честен човек, што има да знае. И ти викам, те залутавме овде како футбол, гледи си политика таму, гледи си во градот што го водиш, батали како, какви утакмици. Каков коментар има Гуцер на ова? Па по-добро да играме на местни утакмици, него кланја меѓу навијачите да има. Колку делува сето тоа, целиот тој хаос што се случува, тепачки? Не, ама тоа не беше. И така натаму, колку делува на играта? Сега јас го прашувам Гоце како играч. Значи, дали сето тоа влијае на вас? Како не? Нормално дека влијае, не само на нас, него на најповеќе на навивачите. Дечко да пред малку добро каже. Играта е за никаде, се гледа дека играат стерилно, така? Основен проблем е слабо посетените или празните стадиони. Нема лига никаква. Најслаба лига може да имаме во Европа. Дали зошто кој испитува не доаѓа да гледа? Знае пред време што се случува. Еден податок сега што се случи со Италија. Од сите тие клубови, по мене казнете само Јувентус. Значи Јувентус сам не местел утакмици. Значи ги помилуваја тие Милан, Лацио. Од друга страна, податок што и таму тие тифозите, навивачите, како ги викат, и таму е големо разочарување. Зошто? Пред 5-6 години, италијанската лига беше најпосетена. Во сега најново време, анкета пред месец дена, серија А е под втора лига Англија по посетеност. Значи, податок што, ако просек бил околу 40.000 гледачи на надпревар, сега во Италија е 20.000, значи дупло. Така да и то доволно зборува обичниот човек, значи љубител на фудбал, што сака да оди да гледа, дека и тој веќе не оди. Германија, Англија се зголемува. Значи таму, значи податок што таму нема толку случаеви на местење на утакмици него во Италија. Така да тие се некои податоци што и нормалниот гледач, навивач по време на време ги разбира и веќе се и дома и не оди да гледа. Сузе, не се стажа не ова дека луѓето од федерацијата се виновници. Тоа го велат и писмата кои пристигнуваат и на нашата електронска пошта. Зашто? Имаше едно одвратно скандирање, Зинго П, Зинго П, Зинго П, 5 години на сите терени. Јас се колнам у ќерката, у здраве, дека јас сум крив и син му Горан за тие глупости. Ние ги правевме глупостите, а они скандираа Зинго П, Зинго П. Немаше везе човекот, не знаеше ништо. И еднаш кога ни рече Зинго, тебе и Горана ќе ви истерам од фудбал, а Шиптарче, Рафета го викаше така, ќе ја казним условно, оти е заведен од вас. Така беше. Човекот немаше појма што се деша. Ние сме криви исклучиво, ја. За тоа.